ова што го направи за град Прилеп, началникот Јовчевски, и за населените места, го нема направено ниту еден градоначалник. Градоначалникот си стои на збор и ветувања и не се устрами. На почетокот на месец декември, на нашите забелешки дека Прилеп ќе биде скијачки центар, од ова место, исто од оваа говорница, изјави: „Тврдам дека не може ништо да се случи без да се превземе нешто, доколку заврни снег, мраз и други неприлики.“ Кои други сега атмосферски неприлики за него, јас не знам кои се тие. „Кои можат“, цитирам, „да го загрозат сообраќајот.“ Едноставно, локалната самоуправа нема тоа да го дозволи. Бидејќи сега се е исчистено, бендеме е, убајна се улициве, замислите, колеги советници, како ќе беше ако не беше исчистено. Улиците се одлични, проодни се, тротоарите чисти, плоштадите исчистени, сол потрошена колку што треба и колку што не треба. Градскиот сообраќај непречено функционира. Патиштата до населените места се одлични, проодни, а граѓаните се горди на сите овие резултати. Имаат уште една придобивка. Немаат потреба граѓаните на Прилеп, кои сакаат да скијаат оваа година, да ги посетуваат зимските скијачки центри. Го имаме тука во Прилеп и Копалник, и Банско, и Сент Мориц, патеки повеќе од сите нив. Па така, на улицата Петта Прилепска, стазата одлична, таа е во две правци, може да се користи за паралелен слалом. Улица Круме Волнаровски, добра е стазата за велеслалом, а па улица Борка Талески за спуст. И кога скијачи веќе се спушта од кај Ритекс, да речеме, може да стигна до делот на овдека кај слаткарницата, кај Биџо, и тука да биде целната рамнина со трибински простор. А кој ќе стаса до тука, стаса, тамане. За разлика од Митко Јанчев, кој што на граѓаните им овозможи скијачки центар на 50-ина километри од својот град, Јовчевски се потруди ние, Прилепчани, да го имаме тука во нашиот град. Е, сега овој проект, значи, тој стана реално остварлив од програмата, иако го немаше во истата програма во 2021 година. Околу уметничко лизгање, скоро сите се улици оспособени, а особено, посебно, пред градинка Вишне, таму е поширок просторот и таму има одлични услови за љубителите со кънки, овие кои што се љубители на уметничкото лизгање. Е, сега ќе се соочиме со проблем. Проблемот е што немаме услови за ноќно скијање. Во вечерните часови, како што знаеме, нема услови за скијање и тука сме хендикепирани. Прилепчани заслужуваат градоначалник кој ќе ја свати својата обврска, својата работа одговорно и сериозно и кој нема да дозволи основните обврски на општината да останат, односно неизвршени, а граѓаните да немаат елементарни услови за живеење. Да си дојде градоначалникот овдека да се нацрта, да си даде информација, секако заврши по овие два-три дена настани, знаеше дека имаме седница на совет, доволно следи социјални мрежи, знае колкав е револтот, а не да го нема овдека, ја намачка некаде, не знаеме каде.